Здраво на сите и добре дојдовте во новото видео. Во денешно време тоа е на редкост да се слушни, но секогаш е добро дојдена. Дефинитивно ви личи познат ова соба, што е малце трансформирана. Некоја памти соба дека што се тестирало храна, кај што трчало мачето, кај што се беснеело максимално. Сега, тука сме со друга цел. Мал контекст. Како стигнавме до ова точка тука? Значи лаптопот што првпат ќе го отварам денес, активно 2-3 недели се истражуваше за овој лаптоп, а сум сакал ваков лаптоп цел живот. Се вратив од факултет, затоа што не студирам тука, и темелната истрага во Македонија започна. Се одбра лаптоп на милион места, милион преговори, милион нервози, милион луѓе што немаат појма што зборат. Сега сме тука. Добро, го драматизирам поиќе од потребното. Се одбра лаптопот, јас треба да заминам Германија. И сега заминувам Германија, лаптопот е одбран, се е како што треба. Лаптопот стигнува во Битола на денот кога јас тргам од Германија. Предходниот лаптоп што го користев, моментално е на сервис, на тој лаптоп си имат едитирано и лјадници видеа. Значи стигна лаптопот кога тргнав од Германија, следниот ден стигнав Македонија затоа што идевме со кола, Германија многу лудувавме, тука имате видеа. Шо се видовме, шо се дешаваше, кој ме следи на Инстаграм знае дека се вртевме на некои вакви вртливи работи. Но длабоко, назад во моите мисли беше овој лаптоп. Доаѓа вистинскиот момент ние да го отвориме. Пред нас, како што може да забележиме, се наоѓа на кутија. Таа кутија не е обична кутија, тука се крие лаптопот. Многу пари кошташе за така јас да му прам, значи треба да го негуваме. Дали уште да го издраматизирам ово отварање на лаптопот се прашува. Краток сегмент реклами. Чичко човек мајците се уште во продажба и може да си купите на ib.mk Instagram профилот. И оваа прилика во краткиот сегмент реклами ја користам за да ви кажам дека ќе има видеа. Само ми се врати стариот лаптоп од сервис затоа што таму ми се многу видеа и тие видеа треба некако да ги добијам и тој лаптоп на сервис е подолго време отколку што е во мене. Значи можам да кажам дека повеќе припаѓа лаптопот на сервисерите отколку мене. Не знам што му прат на лаптопот. Буквално, јас го носам на сервис лаптопот кај тие да го попрат и треба јас да му објаснам како да го попрат и во шо е проблемот. Треба валјда да го тргниме. Пробувам да го тргнам. Сите знаеме веќе што се крие внатре. Там. Тадам. Професионалец сум билете. Професионалец во трошење на пари. Во кутијата друга кутија. Кутијата треба да ја крениме. Уу, тешко. Ова го тргаме на страна. Иначе морам да ви го покажам сетапот за снимање. Мислам дека е доста гениален. Го ставаме лаптопот. Сега, како да го отворам? Со ног трче сигурно нема да го отворам. А има можеби нешто за тегнење. Уп. Мала асистенција. Требаше да имам камерман на видеото, но немам таква асистенција. Јас го подскинав тука, сега го отвараме. Тадам. Опа. Можеме вака да го легниме. Толку пати со ваков лаптоп си имам играно по продавници, тоа не е реално. Сега е клучниот момент да видиме што се крие внатре. Треба со една рака да го отворам ова. Така ќе биде уште подраматично, ако веќе не беше до сега драматично видеото. Треба малце со едната рака, малце со другата, ќе го кренам од едната страна, паѓа од другата. Но ние не се откажуваме. Не се откажуваме воопшто. Сега ќе оп, добро, има некој напредок. Почнувам да имам тензи. Никогаш немаше да го отворам со една рака, сега го подотвори вака. Опа. Кој би рекол што ќе има внатре? Сега е темно и тука само за ловото се гледа вака имат направено. Господе Боже. Вау. Од што да почнеме? Дали да го ставиме лаптопот за последно? Дизајнирано во Калифорнија. Добро. Не значи ако е дизајнирано во Калифорнија дека е убаво, ајде ќе речеме дека тоа сакаше да сакае да каже. Мислам проба тука да не ја продат приказната дека ако е дизајнирано во Калифорнија е убо нештото. Мислам ова е убо, ма не значи дека се што е дизајнирано во Калифорнија е убо. Океј, имаме полнач. Можеме полначо да го отвориме. Дали имате вие виден ваков полнач? Јас во мојот живот не имам ваков полнач виден. Полнач како секој друг. Ама морав малце да ја разведрам ситуацијата. Скоро 150 вати да е полначо.
не би требало. Како и да е прекрасен полнач, ваков полнач не имам виден. Го оставаме полначо на страна. Вакво кабелче немаме виден. Океј, стигнуваме до кабелчето. Ова е необично кабелче. Ова личи како пазл. Отварањето на необично кабелче, која може да е поедноставно. Чим не може со една рака да се отвори, значи е комплицирано. Затоа што јас треба да си асистирам со друга рака, а тоа во моментот не е изводливо, но успеавме. Делумно. Ќе ви кажам што е јакото во ова кабелче, ако успеам да го извадам до тогаш. Јас не знам како го имат спаковано ова. Океј. Ова е, овде е магичниот дел. Ова. Прстот ми е како јас да го имам кабел опраено, ама не. Ваков анбоксинг никогаш не сум видел. Покомплициран. C-порт, односно C-приклучок. Ова е MagSafe. Ова е гениалниот дел, што мене многу ми се допаѓа. Морам да изјавам сега. Иако прстите ми личат такви, не го правев јас кабелчето. Иако на то сугерира, но тоа не е вистина. Може ќе има спекулации дека јас го имам правен лаптопот со моите раце, бидејќи така личат, но не. Моите раце само казанчиња од WC поправат. По потреба. Океј, рековме кабелчето е супер, се е супер добро. Го клаваме тука. Кутијата и кутијата ќе речеме дека е супер. Ете назад пише, може да ги видиме перформансите. Тој дел го заборавивме. 16 инчи е, 16.2 ако сме концизни. MacBook Pro со M1 Max систем она чип. Затоа што не е тоа само процесор, тоа е како се внатре во еден чип поврзано. Голем чип, составен од помали чипчиња, на едноставен начин кажано. 32 GB Unified Memory, тоа што си ознаеме ние ко RAM. 1 TB меморија. И тако далје, ова никој не го интересира. Нас не интересира како изгледа лаптопот. Дали не интересира дека е дизајниран во Калифорнија? Не, но ние тоа го знаеме. Да видиме, треба да има стикерчина. Каде се стикерчињата? Ако ми ги има некои стикерите за мене, то ќе биде проблематично. Јас за стикерите ова го сакам. 500... еве ги стикерите, професионални стикери. Црни. Имав сиви од телефоните, но сега имаме црни. Тоа ми се допаѓа. Има некои инструкции што ние нема да ги читаме. Може само да ги погледниме. Океј, ги погледнавме, може и тука да погледниме. Ете, ако некој не знаеше, на ова се клика. Го земаме лаптопот. Прекрасен начин како да го отвориме ние овај лаптоп. Проблем е што камерата не ми е тука и морам да ја импровизирам на секој начин што ќе успеам. Ја вадиме хартијата. Дури залепеме. Оо мај гад, колку е прекрасен. Колку и да се зафркавам, значи за ваков лаптоп сум имал желба од секогаш. И секогаш дизајнот бил тој што прво те привлеква, секогаш и луѓето. Генерално не привлеква прво изгледот и дизајнот, подоцна практикалноста. Практичноста на некој продукт или човек in general. Мислам, значи постојам покрет шо прат децата надвор. Јас тука сега отварам лаптоп од многу висока цена и децата надвор се дедат. Кој им дозволи на децата надвор да се дедат? Се зафрка. Тоа беше мала шала, не. Океј. Децата надвор пиштат, вриштат, некој ги коли. Да не има логор и отворено. Аз долго време не сум бил во Битола и тука кај шо живеев порано. Може логор имат отворено. Колку брзо можам да ја сменам темата на видеото. Океј, децата не умират, децата си играт. Сега е вистинското време да го отвориме лаптопот без одолговлекување. Нешто друго јако во овој лаптоп. Сега ќе ви покажам. Во отварањето. Го отвараме. Може да го отвориш со една рака. Вау. Како се трга ова? Прекрасен звук слушнавме. Кога се уклучува прв пат лаптопот, ова го пишува секогаш. Еве го курсорот. Кликнуваме. Одбираме јазик. English. Да не испадне јас да треба најмногу да го користам пасовото. To use English as the main language, press the return key. Return? Кој е return key? Аха, Enter кликнав, еве овде нешто врати. Тоа е return.
Јас си го знам кој интер. Select your country or region. Кај мене тоа е тежок проблем, затоа што јас, де живеам ваму, де живеам таму, де студирам овде, де шетам ваму, но ајде ќе одбереме Македонија. Ова валјда е на менето за некој што, например, не гледат или нешто такво, но јас одбирам Vision. Можам да кажам дека звучниците што ги има овој лаптоп и звукот кој го произведува е од друга планета. И кога истражува за ваков лаптоп, бев свесен за тоа. Мислам, свесен сум за сите предности и слабости на лаптопот. Може ќе има и некоја дебата низ коментари за одлуката. Уј, ова е много големо, мислам. Јас мислам ова е таман. Ако на баба му го дам лаптопот, мислам дека ова ќе му е погоден. Во оваа ситуација не смеш да речиш немам да си го најдам курсорот, затоа што курсорот е 10% од екранот. Appearance. Light or dark appearance changes the color of the screen content. Дефинитивно dark. Select your Wi-Fi. IP. Ова е за префрлување на податоците, знаеме дека од Windows ќе е претешко. Аха, треба сега да се најавам со Apple ID. Јас заборавив да ви покажам зошто ова кабелче е толку специјално. Видете што се случува. Пробам да го извадам, не можам. Поентата е дека има многу јаки магнети и е MagSafe. Затоа и така се вика. Оп, Touch ID. Исто и тоа заборавив да ви го покажам. Тоа е тука fingerprint scanner. И на него ќе се отклучва лаптопот. Окей, Touch ID имаме, одиме continue. Loading. И тука е новиот лаптоп. Можеме да отвориме Safari, да видиме што се случва. На Safari може да напишеме YouTube. Кликаме Enter. Отвораме YouTube. Пишеме Ivy Production. Прво излегува. Еве сум јас. Не можам да ви доловам колку дисплејот е добар на лаптопот. Ова е најсветло екранот, ова е најтемно што може да биде, може да се користи како гледало. Тоа е hidden feature на лаптопот. Ова unboxing видео мислам дека е време да заврши. Вие во иднина очекувајте нови видеа. Следете ме на Instagram ivy.production. Бапнете лайк, не заборавајте на мојот чичко човек. Пишете коментар. Се надевам дека помеѓу лаптопите Windows и Mac нема да има војна во коментари. Да пробаме да собериме 1000 лайк. Се гледаме ние во наредното видео во блиски дни. Чао, чао.